Во затвор зашто биле Македонци, ова е само една од репресиите која што ја трпеле нашинците во Бугарија во време на комунизмот, само затоа што кажувале дека се Македонци. Нивните сведоштва во книгата „Табу време на страв и страдање“ ги собра универзитетскиот професор Стојко Стојков. Авторот вели дека ова е многу значајно дело објавено во вистинско време. Страдале по една причина, а тоа е дека се Македонци и дека тоа не може да го скријат како што треба, како што властите сакале. И тоа е многу значајно затоа што, знаете, во Бугарија се тврди дека такво малцинство нема, дека никогаш немало прогонувани, а еве тука се, овде на оваа средба ќе има и луѓе кои што самите лежеле затвор, така што ќе може да се споделат тоа што било. Книгата содржи голем број спомени, документи, досиеа, значи една комплектна слика и мислам дека тоа е едно многу силно дело и доаѓа во правото време. Пред камерата на Алфа, академик Ѓорги Поп Атанасов говореше за она што го преживувале Македонците таму. Тој бил уапсен на свои 16 години, а на 17 осуден на 5 години затвор, со образложение дека сакале да одделат и сепарираат дел од бугарската нација и дел од бугарската територија да припојат кон друга држава, а причината била бидејќи гласно кажувале дека се Македонци, им било забрането и образованието. Нема Македонци, Георги Димитров погрешил, Македонците се Бугари и така натаму. Ние стануваме таму и велиме: „Како нема Македонци? Еве, јас сум Македонец.“ Друг станува: „Јас сум Македонец.“ И потоа одевме ноќно време и под зидовите пишувавме дека македонско име нема да загине. Ние сме Македонци, тука е Македонија. И пак не уапсија, не судеа. Јас на 17 години ме осудија на 5 години затвор. Сум бил во Софискиот централен затвор. Стојан Герасимов, нашинец кој денес живее во Бугарија, вели дека Македонците биле репресирани долг период, а состојбата не е подобра ниту сега. Репресираните Македонци во Бугарија се бележени. Де ќе дојдат, бегат од нас. Оти сме били против Бугарите. Сакали сме да одделим Бугарија. Денес состојба за мен е полоша. Оти денеска те лажат, нема против да сте Македонци, ама да се ќутите. Значи, да не кажуваме на никаде дека сме Македонци. Оти ако кажуваме, луѓето кажат: „Каде се тие Македонци? Зашто се били во затвор? Што се правили?“ Инаку Бугарија не сака да прифати дека постои македонско малцинство, а пред неколку години со судска одлука беше забрането и постоењето на македонскиот културен клуб „Никола Вапцаров“. За прекршување на правата на Македонците во Бугарија бројни пресуди има донесено и судот во Страсбур, но официјална Софија не почитува ниту една од тие.